30. март 2023 година, четврток, почитувани гледачи, добро дојдовте во централниот дневник на КТВ Телевизија. А во него во детали за сите оние настани со кои го одбележавме денешниот ден. Следете не. Најхуманите меѓу хуманите добија јубилени признанија. МВР и јавното обвинителство подпиша протокол за соработка. Криминал е криминал, обвинувања од портпаролот на ВМРО-ДПМН Наум Стојлковски. Ги погледнавме ударните настани за денес, но да започнеме со ред. Јубилејни признанија за најхуманите меѓу хуманите. Во организација на Обштинската организација на Црвениот крст Кавадарци синоќ ја беа доделени признанија за крводарители од Обштина Кавадарци, кои дарувале крв 25, 50, 75 и 100 пати. Пред да почнеме со доделување на наградите, јас би кажал неколку збора и ги пофалил крводарителите од Обштина Кавадарци, кои што представуваат еден урнек и пример како треба да се организира и како треба да се мотивираат крводарителите и компаниите кои што организираат крводарителски акции заедно со нас како Црвен крст. Значи, доста успешно, бидејќи во последните години редовно семе во 10 најуспешни општински организации по број на собрани крвни единици заедно со Службата за трансфузиона медицина. А во последните две години, значи, сме на првото и на второто место. Минатата година примивме награда на државно ниво за прво место по организирање и по број на реализирани крвни единици во 2021 година, а оваа година примивме награда, значи, на 17 март за второ место во државата за собрани и реализирани крвни единици по број на жители. Како се прави тоа? Значи, Црвен крст Кавадарци со своето работење ги покрива двете општини Кавадарци и Росоман. Некаде вкупно броиме помалку од 40 000 жители. Како годишен план за работа од областта на крводарителството се зема 3% од вкупното население и тоа изнесува 1184 крвни единици, кои што ние како Црвен крст треба да ги планираме и да ги реализираме заедно со Службата за трансфузиона медицина. Ние не само што ја остваривме оваа бројка, добро ги испланиравме, имаме одлична соработка како со општината, со компаниите каде што се реализираат ваквите акции кои што се домачини на крводарителските акции, овде во општината, на други места, значи по компании во нашата општина, во Службата за трансфузиона медицина каде што голем број на крводарители веќе стекнаа навика и редовно во понеделник и во четврток се дарува таму крв, значи редовно се доаѓаат и даруваат крв. И не само што оваа бројка од 1184 единици ја реализиравме, туку ја дуплиравме и бројката за изминатата 2022 година на реализирани крвни единици изнесува 2592, значи повеќе од дупла. И со тоа го освоивме второ место во државата. За малку че бевме први, да не ни беа укинати две последни крводарителски акции пред нова година, значи во две приватни компании. Меѓутоа, ние сме задоволни и со ова второ место и можам да кажам уште еднаш дека представуваме пример во државата како треба да се организираат крводарителски акции и како треба да се работуваат сите чинители, а тоа се Црвен крст, Службата за трансфузиона медицина, компаниите, градот, крводарителите кои што се максимално испочитувани од наша страна и од сите компании кои што се газди на нив, значи каде што се тие вработени. Функционираме беспрекорно и се надевам дека и во иднина ќе го држиме овој тренд на успешни крводарителски акции и секогаш ќе бидеме како и што до сега што бевме во првите 10 општински организации по број на реализирани крвни единици. Да се биде крводарител е голема и хумена работа. Течноста која живот значи, со вашата хуменост заедно спасиле бројни човечки животи како во нашата општина, така и надвор од неа. Јас од моје лично име и од името на градоначалникот Митко Јанчев, кој за жал вечерва не можеше да биде со нас ради други обврски, ви честитам на вашата хуменост, посебно до оние кои оваа година добиваат јубилејни награди со импресивен број на крвни единици. Честитки до нив.
и уште еднаш ви посакувам да останете во добро здравје и во иднина да продолжите со вашата хуменост. Порушењето на гаражата на улицата Кузман Јосифовски Питу денес се поплочува пристапната улица со бекатон плочки од 8 сантиметри на површина од 150 метри квадратни, откако предходно беше поставена атмосферска и фекална канализација. Изведувач Градба Промет информираат од локалната самоуправа. Добро вечер, тема на денот ние ракијата. Жолтата тиквешка ракија. Во рамките на оваа емисија би сакал да направиме промоција на овој пирог. Многу често зборуваме за виното, меѓутоа за ракијата никош. А ракијата ја произведуваме овде во Кавадарци. Дружиње за жолтата од Кавадарци сака проблемот или прашањето да го реши на еден софистициран законски начин и да немате проблеми и почитувани гледачи, вие кои печете дома ракија во иднина и не само како средство за продажба на ракијата, туку и воопшто да разменувате искуства со ваши пријатели во Македонија и надвор земјата. За таа цел дружењето жртва од Кавадарци, кој веќе неколку години постои, а со интензивна работа од минатата година, па еве една година две, сака на одреден начин да го поткрене ова прашање и законски да ги регулира некои работи кои се сега недоречени. И оден наступ е нашето говорник во Дневникот. Јорден, добар ден. Добар ден, благодарен на можноста што ни дозволите да така се промовираме. Сакаме да направиме една промоција повеќе на Сдруженијето Жртва, во исто време да го промовираме меѓународниот натпревар, што во текот на месец мај годинава ќе се одржи во Кавадарци. Меѓутоа, вие имате голем дел на активности во месец април, така ли? Да. За какво натпреварување се работи? Па во текст сега подготовки за организирање на еден голем меѓународен фестивал за оценување на ракија, бидејќи ние во Македонија имаме инцидентно барање на ракија во Валандо, во неки такви манифестации, меѓутоа сакаме да направиме еден поголем меѓународен фестивал со интернационален карактер, кај што свое учество ќе земат производители не само од тиквешијата, од Македонија, него и од соседството. И тоа планираме да го направиме, значи завршниот чин да биде на 24 мај на Свети Кирил, тоа е неработен ден кога би се организирала манифестацијата, меѓутоа претходно имаме многу подготовки кои што толку сега се воекват, значи во полнек тие подготовки. А тоа значи прибирање на мостри, објавување на јавен повик, прибирање на мостри, да тоа сето се селектира, се организира. Прибирањето на мостри, како што дадовме повици и кај нас во Македонија. Да, јавен повик во Македонија, во Србија, во Бугарија, во Косово, во Босна, во Хрватска, во Словенија. Очекуваме учесници, веќе има најавени доста учесници. Така да до 5 април ги прибираме мострите. На 10 април, значи 6 дена да се тие селекционира, да се тоа сето спреми. На 10 април доаѓа комисија која што неколку дена ќе ги оценува тие мостри, ќе даде меродавна оцена за тоа кој докаде е со својот пилок. Значи имаме оценување во повеќе категории, она основното што е нашиот бренд лозовата жолта, така и името на нашето здружение Жата Кавадарачки. Значи освен лозова жолта до 3 години, лозова жолта над 3 години, лозова бела, мастики, ликери, специјални раки, некои траварици, джинови, водки, така да се тоа влезе во конкуренција. Доколку има за некоја категорија над 7 мости се прави посебна категорија за оценување на тие овошни или специјални раки. Така да очекуваме голем, веќе имаме најавено голем одзив, веќе имаме пристигнато мостри од Грција, од Србија, од Косово, ја вчера донесува мостри од Косово, од Словенија, тие учествуваат со джин, со тие пијалци учествуваат. Така да учествуваме преку 200 мостри кои ќе бидат донесени, кои ќе бидат оценети од меродавна комисија и завршниот чин, односно финалот, на сето тоа би било на 24 мај во Винскиот музеј во градскиот парк, каде што на еден свечен начин ќе бидат доделени признанијата, дипломите, наградите, ќе бидат промовирани, значи победниците. Едно заедничко дружење со сите тие производители да меѓусобно се запознаат, да се воспостават со работки меѓу здруженијата, меѓу производителите и една наша така цел е што се види да нашата жолта тиквешка ракија која што е позната во Македонија, меѓутоа не и надвор од неа, да уште повеќе ја промовираме да стане заштитен бренд и на Кавадарци, на тиквешијата и на Македонија. Дека и давате теже на оваа манифестација зборуваат луѓето кои се во оценувачката комисија за најдобри раки. Да, значи, овака сега, значи, оваа година, како оценувачка комисија, имаме
го имаме најиминентниот оценувач, тоа е професорот Минослав Никичевич од Белград, добре, професор Веле Ташевич исто од Белград, професор Михаил Петков од Универзитетот во Македонија, Земјоделскиот факултет, добре, професор Парцуловски и уште двајца исто енолози од познати големи винарски кучи, кои што се навистина меродавни и кои што ќе дадат релевантни оцени. Бидејќи ние, да кажам, минатата година, кога првпат како дружинито вино, те кога организираше надпревар во оценување на вина, организиравме и оценување на ракија. Меѓутоа се соочивме со проблем што уште првата година, иако незваничен тој надпревар, пристигнаа мостри од многу земји кои што мостри беа од ракија кои што не се специфични за нашето поднебје. Значи ми дојде ракија од моркови, од целер, од тиква, кои што ниту имаме меродавна комисија толку да ги оценуваат и овошни ракија или специјални ракији. И затоа и во интерес на сите нас е да викнеме таква, да организираме со на таква меѓународна комисија со еминентни стручњаци кои што ќе го пренесат своето искуство кај нас, така да во идина да ќе бидеме што понезависни во тој дел кога ќе имаме веќе изграден оценувачки кадар во Македонија. Точно. Така да ова година очекуваме на 10 април да пристигне професор Никичевич со својата екипа и со нашите дегустатори кои ќе извршат неколку дневно оценување на ракиите. Понатаму во тој период останува да се тоа сето административно припреми, да се изготви сето тоа и на 24 мај да биде на завршниот чин. Очекуваме ли мостри од Кавадарци? Да, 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 очекуваме, имаме веќе интереси од Кавадарци. Значи тука можеме да кажеме дека може да учествуваат значи регистрирани дистилерии, но меѓутоа и сите индивидуални производители кои што произведуваат ракија и кои што има за цел да понатаму продолжат да се произведува и меѓутоа да тоа го стават во едни легални рамки во легални текови на нашата економија. Ова дружение на ЖТ, мислам дека може да ги грешиме. Ќе направиме, да. Бидејќи сте многу сериозни луѓе внатре во тоа дружение, мислам дека можете да постигнете. Да, почнувам овој повик, односно фестивал што го организирате на 24 мај ќе биде една многу важна одскочна штица, ако може да, така да. Да, сакаме да пренесеме во голем меѓународен фестивал. Бидејќи имате контакти со ваши колеги од Србија. Да, имаме соработка со здружение, веќе збратимени сме со едно здружение од Војводе Степа кои си исто се големи производители. Во Србија веќе тоа е многу помасовно производство, тие се многу подалеку во производство на раки, поготово на овошни. Меѓутоа, оно што е интересно, многу малку ја познават тиквешката жолта. Значи, ние кога бевме тамо сега скоро во Панчево, бевме на еден надпревар, каде што наши учесници од Кавадарци освојаа многу високи награди во делот на лозовите жолти раки. Меѓутоа, за разлика од кај нас, значи, во Србија препознатливо за ракијата е лозова бела. Значи, освен црногорска лозова бела, друго не познават и кога дегустира и кога пие, кога пробува, знаеш, оно во стилот јој, брате, шта то пиемо, значи не беа информирани, запознати, значи лозовата жолта на остара не е позната кај ни. И тука гледаме шансата да со ова, со ваква една соработка да овозможиме препознавање на нашата ракија и етаблирање уште повеќе на и на соседна паза, бидејќи тиквешките вина македонски тиквешки се познати, меѓутоа ракијата не е позната. И во Србија многу се пијат. Во Србија да. Се пијат, меѓутоа велам вината, а ракијата тиквешка не е позната, таму ќе не знам. А па за разлика од нив, од кај нас па тие имаат многу се напредни во производство на овошни раки, каде што па нашите производители сакаат се произведува и кај нас, меѓутоа сакаат да многу малку овој да прави. Сакаат да разменат искуство, да стекнат со она што ги имаат нашите соседи. Чу дека ракијата од Дуња е едно од најскапите. Да. Да, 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 точно. Точно бе, тоа е многу мал рандеманот кој ќе се добива од Дуња и права Дуња, значи речим сега, ако од 100 литра извадиш 2 или 3 литра, нормално дека ќе биде скапа. На вистина. Така да. А иначе во Србија се ракиите се многу скапи, многу поскапи не бидат кај нас. Настоп нешто што не реков. Па добро, јас сега уште еднаш кажам дека да. Овој емисија со прилог за дека рокот за доставување на мостри е 5 април, значи можат за Кавадарци мостри да се достават во продавницата на Еврохандал спроти Соборната црква, спроти црква Свети Димитрија. Во Еврохандал таму се остават мострите, значи до 5 април може да се достават мострите од 5 административно да тие се припремат за надпреварувањето, односно за оценувањето на 10. Значи до 5 април покануваме сите заинтересирани индивидуални производители кои што сакат да си ја проверат квалитетот на својата ракија од една најмеродавна моментално комисија, тоа е и чини некој денар? Мо? Некој денар? Па за мострите? Да, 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 котизацијата е 800 денари за една мостра, а ако се пратат 3 или повеќе мостри 600 денари. Добро. Иначе во секој случај комисијата е многу скапа, тоа се луѓе како што Роберт Паркер во делот на виното, Никичевич во делот на алкохолните пијалки. Што добро рекавте да знаат што прават. Да, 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 да. Кога точно, точно. Значи да види секој бидејќи ова комисија не вистина меродавна, ако
тоа што ќе го каже е тоа, тоа, значи и со совет то може и како треба да се подобри, ако треба нешто да се советува. Луѓе што се тука. Хоце благодарам што веќе кошен. Гостин. Благодарам јас на вас. Ние ќе информираме редовно во оваа емисија за се што ќе се случува во рамките на овој натпревар на меѓународниот Републички сотен во месец мај годинава, меѓутоа не е лошо да се пробате да проверите каква ракија произведувате. Одиме натаму со дневникот. Продолжуваме со информации од билтенот на МВР. Полицијата привела криумчари од Кавадаречко. Пронајдени се 5 лица мигранти од Конго. Денеска околу 2 часот и 10 минути на регионалниот пат кај Клучка Градско, полициски службеници од полициска канцеларија Градско дале знак за запирање на две возила BMW со кавадаречки регистарски ознаки, но тие не ја испочитувале наредбата и продолжиле со движење на возилата. Набргу по преземени мерки од страна на полициските службеници биле лишени од слобода СГ 23 од Кавадарци и РС 22 години од село Бојанчиште Кавадаречко, кои ги управувале возилата, а нешто подоцна, околу 3 часот и 10 минути при проверка на теренот, биле пронајдени 5 лица мигранти од Конго. Мигрантите биле сместени во прифатно транзитен центар за понатамошна постапка, а за настанот бил известен јавен обвинител. По целосно расчистување и документирање на случајот ќе биде поднесена соодветна пријава, информираат од МВР. Полициски службеници од полициската станица Кавадарци вчера го лишиле од слобода лицето ДА 35 години од Кавадарци. При претрес на неговиот дом, извршен со судска наредба, се пронајдени одземени едно пакување со марихуана и дигитална вага. Лицето е приведено во полициската станица во Кавадарци и по целосно документирање на настанот ќе следи соодветен поднесок, информираат од СВР Велес. МВР и јавното обвинителство подпиша протокол за соработка. Протоколот за соработка помеѓу јавното обвинителство на Република Северна Македонија и Министерството за внатрешни работи како резултат на 6-месечната активна работа на терен на работната група која ја формиравме за таа цел како одговор на одличната иницијатива на Сдруженијето на јавните обвинители која ја реализиравме благодарение на поддршката на мисијата на ОПСЕ во Република Северна Македонија. Необходноста од креирањето на овој протокол не само од востановената добра практика на останатите европски земји и земјите од регионот, а во насока на имплементирање на европските стандарди во работењето на институциите кои што се задолжени за спроведување на законот. Ниту е само како одговор на потребата да се замени 10 години старата рамка за соработка помеѓу Министерството за внатрешни работи и јавното обвинителство, која немаше веќе употребна вредност поради непрактичноста и неприменливоста во пракса на работење. Поаѓајќи од фактот дека квалитетот на спроведувањето на еден закон или група закони од една област, како во случајот законите кои го регулираат кривично-правниот сегмент, не зависи само од квалитетот на напишаните одредби, нивната усогласеност или прецизност, туку од нивната практична примена во секојдневното функционирање на надлежните институции, потребите од терен, од оние кои се упатени да соработуваат при имплементацијата на овие закони, ја наметна потребата да се создаде сосема нов протокол, кој има за цел да придонесе во поширока смисла за зајакнување на ефикасноста на кривично-правниот систем. Велам сосема нов документ, бидејќи покрај консултирањето на најдобрите меѓународни практики. Овој протокол практично представува дело на полициските службеници од криминалистичката полиција кои работат на терен и кои секојдневно соработуваат со јавните обвинители и точно ги диагностицирале сегментите кои имаат потреба од допрецизирање при процесот на меѓусебната соработка. Тука најмногу мислам на Законот за кривична постапка како темел во кривично-правната сфера и потребата од прецизно регулирање на мерките и активностите при полициска и обвинителска истрага како еден синхронизиран систем. Криминал е криминал. Обвинителството сериозно да се позанимава со Артен Груби, порача на денешната пресконференција под паролот на ВМРО-ДПМН Наум Стојлковски. Зад дивоградба со површина од над 160 метри квадратни во Бутел има сомневање дека стои Артан Груби, а градител е негов
братучет, што директно е покажување на сила и уживање во неказнивост. И кога општински инспектори го сопираат делото со партиски соопштенија, тој шири повици за етнички мотивирани дејства. Класична злоупотреба на функцијата, партијата и етничката припадност. Кога груби преку партиски соопштенија ја манипулира јавноста дека наводно некој забранува албанци да градат, груби мисел на семејната дивоградба. Почитувани, ниту некој е против градба, ниту сопирањето на дивоградбата има етничка заднина. ВМРО ДПМН е против криминалот, а градење без документи е криминал. И тоа го боли Артан Груби и затоа Артан Груби се сокри. Никој повеќе не му верува за таложењето на богатството. Нереално ефтина цена за огромен локал на улица Македонија во Скопје, отворење фирма за баждарење на бензински пумпи, багателна продажба на хотел на Попова Шапка, пари префрлани од Министерството на Груби до семената фирма, надзор вреден 22 милиони евра, а сега, на сето тоа, градење на диво на габарит од над 160 метри квадратни. Вистинско време е обвинителството сериозно да се позанимава со него. Криминал е криминал и злоупотреба на функцијата е злоупотреба дури и за Артан Груби. Со секој нов скандал на Груби, Македонија тоне, младите бегаат, институциите недостоинствено виткаат кичма. Артан Груби, со своето скандалозно криминогено делување, газењето на законите, девастацијата на функцијата, претворањето на етничката припадност во професија, нанесува срам и огромна штета на Македонија и особено на албанците во Македонија. Ви благодарам, дозволете ми да одговорам и на прашање, барање став пристигнато до пресцентарот на ВМРО ДПМН за посочувањето кон Ковачки заради издесената состојба на Славјанка Петровска. Почитувани, Славјанка Петровска сама се донесе во ситуација да се дебатира за нејзината способност да го води Министерството за одбрана. Извештајот за психичката состојба на Петровска, во кој што се наведени нејзината обседнатост, инхибиција и третманот со седативи, сама го нарачала и сама го пуштила во правниот систем, и доколку е во целост вистинит, треба да резултира со нејзина оставка и одземање на нејзиниот безбедносен сертификат. Доколку пак Славјанка Петровска извршила влијание користејќи ја својата позиција врз лекарот специјалист да се напише извештај кој што ги преувеличува нејзините симптоми само за да добие оштета на суд, треба да си поднесе оставка од морални причини. Тргнуваме од предпоставката дека извештајот кој Петровска го нарачала е вистинит, бидејќи самата го доставила до пратеникот кој го тужи на суд, и оттука ја повикуваме комисијата веднаш да ја одземе безбедносниот сертификат. Имено, согласно член 4.13 од Уредбата за безбедност на лица корисници на класифицирани информации, стои дека лице кое што страдало или страда од каква била болест или ментална или емоционална состојба, која што може да предизвика значителни недостатоци во неговото расудување или доверливост, или може да го направи лицето ненамерно потенцијален безбедносен ризик, што се утврдува воз основа на медицинска документација, е пречка за издавање на безбедносен сертификат. Славјанка Петровска, според извештајот, кој што сама го нарачала и пуштила во правен промет, страда и страдала од нарушена емоционална и ментална состојба и затоа мора да ѝ биде одземен сертификатот. Дополнително, го повикуваме Димитар Ковачевски да не чека и да ја разреши Славјанка Петровска, која што во извештајот, што самата го нарачала, е опишана како личност која што не може да ги извршува непречено своите работни обврски, која што е нервозна, збунета, конфузна, нема волја, која чувствува бесцелност во работата и редица други дијагнози, кои што алудираат дека Славјанка Петровска не е во целосна способност за извршување на своите работни задачи. Срамна е хајката која ВМРО ДПМН преку Ковачки ја води против Петровска. Реакција од СДСМ. Овие невистини беа беднаш демантирани од страна на министерката за одбрана, господјата Славјанка Петровска. Јас не сум изненадена, да ви речам искрено, бидејќи ВМРО ДПМН во континуитет води анти-ЕУ и анти-НАТО кампања, хајка, против министерката за одбрана. Тоа покажува дека тие не се реформирана партија, делуваат исто како што делува 11 години додека беа на власт и сега во опозиција. Тоа се навреди,
омаловажувања, лични дискредитации. По таа линија мислам дека се заедно со Левица, токму затоа што тие покажуваат едноставно дека анти-ЕУ кампањата и анти-НАТО кампањата за нив е секојдневие. Кавадарци остана без уште еден врвен спортист. Во вторникот, последниот надпревар, го загуби познатиот атлетичар и репрезентативец Васил Најдов. Васил Најдов е роден во 1982 година во Марена. Како ученик во осмо одделение, неговите квалитети беа откриени од неговиот наставник по физичко образование Блажо Николов. Тоа беше период на училишните надпревари и училишните олимписки игри, на кои Најдов супериорно победуваше. Амбициите да постигне високи резултати го одведоа до клубските простории на атлетскиот клуб Тиквеш, каде го прифати тренерот професор Андон Стоев. Во 1996 и 97 година работи со тренерот Сашко Калеов, а подоцна ја започнува соработката со Сашо Јувов, кој во тоа време беше сениорски рекордер во фрлање ѓуле. Уште во 1998 година на пионерското првенство на Македонија во Скопје со ѓуле од 5 килограми фрли 13 метри 14 сантиметри, што представува рекорд за пионери до 16 години. Следната 1999 година во Велес постигна државен рекорд за младинци под 18 години во фрлање ѓуле со должина 14 метри 60 сантиметри. Како член на младинската репрезентација на Македонија настапуваше на неколку балкански игри во Комотини, Трикала, Кавала, Софија, Нови Сад, Бања Лука, Питешти и други. Во 2000-та година, исто така во категорија младинци под 18 години, стана државен рекордер и во фрлање диск за младинци под 18 години со далечина од 46 метри и 59 сантиметри. На Државното младинско првенство во Скопје во 2002 година во фрлање ѓуле постигна нов младински и сениорски рекорд од 16 метри 66 сантиметри, резултат кој се уште е актуелен рекорд на Македонија, со што ја исполни квалификационата норма од 16.60 за светското младинско првенство во Кингстон, Јамајка. Потоа во 2002 година беше учесник на светското првенство за младинци во Кингстон, Јамајка, каде патуваше со својот тренер Сашко Илов и каде со својот најдобар резултат од 16.40 го освои 12-тото место во групата. На Балканското првенство за сениори во 2004 година во Истанбул, Турција, Најдов постигна голем успех со освојувањето на бронзениот медал. Покрај стандардната дисциплина фрлање ѓуле, тој настапи и во дисциплината фрлање диск, во која постигна далечина од 40.95 и беше единствениот македонски представник кој освои медал на овие игри. Во 2008 година во Нови Сад Најдов настапи за репрезентацијата на Македонија на Европското првенство втора лига. Покрај ѓулето, нови надпревар настапи во дисциплината фрлање диск, каде го освои 10-тото место со резултат од 38.73. Во 2008 година се вработи во Агенцијата за приватно обезбедување на лица и имот ОСА, но и покрај тоа што нередовно тренира во 2008-та, како член на репрезентацијата на Македонија, настапи на Европскиот куп втора лига во Банска Бистрица, Словачка. Новој надпревар Најдов го освои 8-то место во фрлање ѓуле со резултат 13.75, со што и донесе драгоцени бодови на својата репрезентација. Освен настапите во фрлање ѓуле и диск, сме имале можност да го видиме како настапува и во дисциплината фрлање кладиво. За жал, Најдов прерано се збогуваше со тартанот. Васил Најдов вчера беше погребан на гробиштата во неговото Марена. Во дневникот одиме и со информации од спортот. ГРК Тиквеш го намачи актуелниот шампион. Кавадарчани одигра одлично прво полувреме, кое заврши 15-15, но подклекна во последните 20 минути.
Ракометните суперлигаши вчера го одигра вонредното шесто коло. Во плейоф групата Еврофарм Пелистер 2 загуби дома од Алкалоид со 30-35. Бутел го совлада Пролет со 23-16, а актуелниот шампион Вардар мораше добро да се помачи за да го совлада жилавиот Тиквеш со резултат 35-25. Кавадарчани одигра без респект кон противникот и на полувреме има 15-15. Се до 38-та минута Тиквеш беше во игра, но при резултат 20-18 следуваше серија на актуелниот шампион од 7-1, пошто беше решено прашањето на победникот. Кавадарчани ги чека серија на тешки надпревари, бидејќи веќе викендов ќе го нагостат Еврофарм Пелистер, а потоа ќе му гостуваат на Алкалоид. Од ова шесто коло Еврофарм Пелистер и Охрид својот надпревар ќе го одиграат денес. Во плейаут групата Прилеп го доби Куманово со 23-22. Струга го совлада Радовиш со 31-21, а Голден Арт на гости го совлада Скопје со 27-29. Денеска во Неготино, Вардар го пречекува тимот на Јуниор Кисела Вода. Пробаскет останува во кошаркарската елита. Кавадаречките девојки обезбедија обстанок откако во баражот два пати го совладеа Патриот од Делчева. Екипата на Пробаскет од Кавадарци следната сезона ќе се надпреварува во првата А женска кошаркарска лига. Откако регуларниот дел од првенството, Кавадарченки го завршија со само една победа, обстанокот го обезбедија откако со 2:0 во победи славеа во баражот со екипата на Патриотот Делчево. Во двата надпревари Пробаскет славеше тесни победи со вкупно 5 поени разлика. Прво, минатиот викенд во салата Јасмин на домашен терен славеа со 73-69, а вчера во Делчево со минимални 67-68. Сега девојките на Атанас Димов ги чека плейофот во женското првенство, каде во четвртфиналето ќе се соочат со тимот на Баскет Кам, кој регуларниот дел го заврши на првата позиција. Втората двојка од баражот ја сочинуваат Гризли и Шкупи, кои денес ќе го одиграат вториот надпревар, откако Гризли во првиот славеше со 61-57. Во дневникот пред самиот крај информации за тоа какво време не очекува. Сончево со мала до умерена облачност ќе дува слаб до умерен, а во западните делови повремено засилен ветер од западен правец, температура до 21 степен. За време на викендот времето ќе биде променливо облачно со сончеви периоди и со релативно топла температура. Во попладневните часови ќе има краткотраен локален дожд со ретки грмежи. Во понеделник под влијание на нов влажен бран и постуден бран ќе има врнежи од дожд, наместа пообилни засилен ветер и пад на температурата. На планините и на некои повисоки места врнежите ќе бидат од снег. Почитувани гледачи, ова беа темите со кои го заокруживме овој 30 март 2023 година. Останете и понатаму со КТВ телевизија и имајте убави мигови.